Многу малце ова го знаат. Ја играв кошарка. Мој идол е Коби Брајант. Што направи со кошарката? Ми се покажа прилика да отидам на work and travel во Америка. Кога се вратив, сватив дека еден индивидуалец не заслужува да биде, колку грубо и да звучи, професионален кошаркар во Македонија. Условите не се најсјајни, добиваме ладни сали. Конкретно од тој аспект решив дека ќе се оттргнам од кошарката. Тоа ти беше детски сон или грешам? Да. Јас играв во прва лига кај нас, тоа е највисокото што можеш да го достигнеш во Македонија. Наредно е, нели, странство. Меѓутоа сватив дека детскиот сон многу поубаво изгледал во сонот отколку во праксата. И сватив дека колку побрзо се решам од тој сон, да се одделам од него и да сватам дека не е тоа за мене правиот пат. И секогаш пробувам да не се навраќам во минатото, поради тоа што колку повеќе се навраќаме во минатото, можеме да сватиме дека можеби сме направиле грешки, можеби сме му направиле на некој нешто лошо, меѓутоа, еве, конкретно ако сме му направиле на некој нешто лошо, ајде да пробаме да му се извиниме на некаков начин и да продолжиме со новиот Филип и новата приказна за Филип. Не можеме да се базираме на минатото.